Програми наменети за целата публика. Почитувани гледачи, добро вечер, добро дојавте во уште едно издание. Јади Бурек на Сител 3 телевизија. И вечер во имам гостина, особено чест и задоволство ми прави што вторпат, а вие ќе се замислите кога било првпат и многу 99,9% од вас нема да им текне. Владимир Четкер, добро вечер, добро дојде. Добро те најдов, Јанко, фала за времето и за све. Веќе си познат на мојата публика затоа што пред пар недели им пуштив едно видео кое мене лично ме фасцинира и со многу позитивни емоции го презентирав на моите гледачи. Не треба да се заблагодариваш. Четкер, мора да знаеш. Ти благодарам на твојот многу убав однос. Верувај, не им се потресувај на новинарите. Ништо ние не заслужуваме. Ние имаме чест и среќа да имаме автори, креатори, уметници како вас да дојдат да ни украсат емисијата. Јас сум тој што ќе се фали со тоа кој ми бил кај мене у емисија. Дали се сеќаваш кога прв пат беше ти кај мене? Мислам дека беше Sky телевизија, ако не грешам сега. Можда пред 10 години. И јаче. И повеќе. И повеќе. Тогаш мислам дека имав 15 години јас. Сега, пошто имам 25. Малолетни. Рано почна да се занимаваш со твоите години. Не те личи. Навистина, беше вџашувачки. Мислам дека повеќе или помалце си познат во македонската јавност. Не си некоја високо рангирана медиумска личност во смисла те знаеме, те следиме и така натаму, но респектиран си джез музичар, гитарист, джез гитарист, еден од најдобрите во Македонија, тоа е факт и сите го знаат. Но твојата кариера како да немаше некој изблесок, затоа што обично нашите новинари, моите колеги, а и публиката, века, аха, чим нема ништа у Београду или нема ништа у Загребу, онда што нема кариера, така? Те молам, јас сакам да се запознам вака, тогаш немавме време, зборевме за сосема 10 работи, одеднаш испадна тоа интервју и многу работи ги забори. Како започна твојата кариера, Четкер? Па, професионално, отко дипломирав во Бостон, почнав се занимавам со музика, да професионален, како професионален, значи да живеам музика. Што то, Бостон? Бостон, дипломирав на Беркли колежот за музика. А, така. 96-та заминав на студии таму. Интересна приказка беше, требаше Холандија да студирам во Ротердам, ама без моје знаење брат ми аплицираше во Беркли на да добивам аудиција. Јас таман ко требаше дента додам да побарам студентска виза во Скопје, мене ми стигна покана за аудиција во Италија, во Перуџа, тогаш. И така го сватив кој некој знак, целиот тој нов момент. Заминав в Италија, 18 години имав тоа штазе на помлато и добив делимична стипендија во многу тежок период од државата, тоа што беше како, како не? Транзиција. Сите мои другари сакаа да се адвокати, доктори и тоа сакаа да се уметници, нивните не им дозволуваа. Моите дадоа максимална поддршка да можам да го остварам тој сон. Заминав на студии, завршив оркестрација, продукција, джез гитара во најдобриот, најпознатиот колеж за популярна музика до ден денес Беркли. И после тоа останав во Бостон 7-8 години и повеќе, 9 веројатно, и да се искалам малце со студиски ангажмани, со джез трио, квартет постави, настапував, за потоа да се фокусирам исклучиво на мојата музика, да го издадам албумот 2008 година, првиот албум студиски. И тога заминав во Њујорк. Кажи ми, како се случи? Имаше врски у амбасади, по влади, некој те лобираше, или они слушна ленти твој и рекоа, детево има талент и така влезе? Тоа беше Јанко Нокина Мора. Сите тие визи да се добијат студентски... Не.
Генерално, сакам да закажам, немав никој да ме нека поддршка од државата, не. Како Беркли одлучи тебе да те повика? Што, они те слушнаа ли? Тие повика 500 студенти од цел свет и од Европа на аудиција во Италија. А на аудиција во Италија беше тоа? А како дојде до аудицијата? Дали имаше лента? Во случајот брат ми пратил лента моја. Јас пратив во... Требаше нели во Ротерда да студирам. Браво за брат. Тоа е најпаметна работа. Јас мислам што ја направил во врска со мене. Много сум му благодарен. Постар брат? Постар брат, да. Те тепаше како? Па, нали? Тепаше едно време, последно време, јас него малце тепав. Ама во секој случај, во аудицијата беше навистина стресно, аз бев најмладо сите гитаристи, ама имав, памтам, ден денес, спремено една солажа транскрипција од Джо Пас, и еден аранжман на Јовано Јованки имав направено сам тогаш. Вау! Порано беше тоа, иако сега не го работам тоа. Имав рехармонизација направено на таа наша традиционална песна и паметам ме праша професорот на аудицијата не конкретно за таа, него за транскрипцијата од Джо Пас, познат стар класичен джез гитарист. И рече: "Дали ова го научи по ноти или по слух?" Јас му реков, јас ке ви извините, ма со ноти уште не баратам толку добро. Јас сме завршено само основно музичко училиште. И морав постуга да го нажам. Мика, то сакам да слушам. Тоа е многу побитно за овој правец што ќе го работи. Дека си слухист. Дека си слухист. И дека чим толку правилно е, има изанализирана хармонијава и сите тие золажи преку таа хармонија, тогаш прв пат тие ме посочија да студирам со делимична стипендија, дали се беше целиот тој пат мачен. Денеска е многу подобро бидејќи студентите кои студираат таму и во други колежи има до поддршка од владата. Тогаш беше сега све независно сам памети тој период беше за се освен за уметници. И посебно тешко да патуваш надвор, така да можеби тие тежини, тие околности ме искалија посериозно да се фокусирам и да го ценам тоа. Вау. Вау, изненадувачки. Изненадувачки дека воопшто одлучи да се вратиш назад овдека и да се обидеш да направиш нешто со твојата кариера. Јас, Јанко, не сум ни тука ни таму, нонстоп патувам. Значи свирам по джез фестивали, по сите најдобри джез клубови во светот, во Америка веќе последниве 10 години. Тука идав поретко порано, сега почесто бидејќи имам ангажмани доста на мој голем кејф. Значи имам настапи и како што спомнаат и во Нишвил джез фестивали во соседна Србија, не само тука, меѓутоа тоа дојде кај мене обратно. Првин фокусирав надвор, потоа се вратив малце повеќе дома и сега и тука и дома и во Азија. Така да желбата ми беше како што слушав странска музика, тие таму да ме слушаат мене. Ние имаме врвни музичари у Македонија кои јас ги респектирам. Членовите на Лепи Сол, Анастасија. Тоа се може би највеќе кои не експресирале надвор состави, но ретко можело да се сретне она што го видовме со тебе, што се случуваше во на джез фестивалот Кореја. Јужна Кореја джез фестивал, кој би слушнал за такво нешто? Освен, ми тоа оду респект со новинарите кои се занимаваат, не знам дали е тоа джез FM или ја следа твојата кариера точно и прецизно. Одедно се појавува таа снимка и народ урла на джез фестивал, на джез теми, на теми кои... Види, имаш убава музика. Имаш убава музика која е стварно приемчива, убава е за слушање, тој е пријатен джез, мелодичен джез, да, да. Не е агресивен, нема премногу експерименти, можеш да заспиеш ко на амбиентална музика. Одеднаш гледаш народ со кренати раце, чекај се, прашуваш да не е монтажа, да не е ова публика од Майкл Джексон која бил таму пред 15-20 години. Тоа беше навистина фасцинантно. Ново комуникацијата ти ме олади. Ти ми рече, Јанко, ова не е ништо случајно. Ја вика, долго време се... Објасни ми ја таа малце приказна со Азија и тебе. Па, јас стало се фокусирам исклучиво на една енергија не само во Азија или во музиката, а се фокусирам додам напред. Дали ако осетам буба енергија од некои други музичари или пријатели, тоа го земам. Не се осврнувам на негативни моменти, на скептицизам и така натака. Се решив јас отпорано да мова музика сватив многу сериозно. Не сватив дека мова музика е за Белград или за Загреб само, него мова музика е за целиот свет, бидејќи е космополитски
жанр на музика. Алелуја. И се фокусирав, вредно работев, дури фанатички. Значи, јас кога ојдов во Нью Йорк, кога се преселив, таму веќе плива со Айколи, Јанко, тоа е нешто што да професионално живиш од музика во Менхетен, тоа е значи да си, ти се конкуренција твоите идоли. Да свириш класика во времето кога бил жив Паганини или Бах. И ти да ти се конкуренција, и со ним да застанеш на сцена. Исата работа е со джез музиката. Кога во Јапонија го издадов вториот албум, само неколку месеци пред тоа разговарав со еден пријател и ми рече: ти овој жанр треба да го пробиеш во Јапонија, тие се фанатици за овој стил. P-Wine е најјаката музичка кој ќе во светот моментално. И P-Wine токму ми го издаде албумот во Јапонија од кога му го понудив како можност. Исто така извини, се расшири. Кој е P-Wine? P-Wine е музичка куќа, како Југото во Југославија што беше. Okay. На во Јапонски слови само тие се толку могни што ги откупија правата и на Motown и на други амерички жанрови. Како стигна до Јапонија? Како стигна ти Много до Азија? Многу едноставно, имав продукт, тој што го држиш во раце. Тој е направен од македонец, 100% компониран, продуциран, оркестриран, одсвиран во њујоршки студија со 100% љубов. 2016-та. Не, тој е издаден 2016-та, меѓутоа тој е сниман 2014-та во Нью Йорк. Значи, годината 2014-та беше издаден во Јапонија. Чекај, Четкар. Значи, ти завршуваш која година? Во Беркли? Во Беркли? 2001-ва. 2001-ва. Да. Од 2001-ва до 2007-8-ма ти си горе се челичиш. Работам и го издавам токму тогаш првиот албум. Првиот албум кој... We Will Never End. We Will Never... Да. Тоа е првиот албум студиски, кој снима во Бостон и токму тоа ми беше оскочната даска да бидам забележан од повеќе музички куки во Англија, Америка и да ги добивам најсериозните настапи во Blue Note, каде што настапувам веќе седми пат поред и на двата најголеми фестивали во Нью-Йорк, Blue Note Jazz Festival, како единствен балканец. И тоа ми даде шанса да бидам сериозно сватен од сите клубови. Пример, 2007 година аз бев в Бостон, меѓутоа до 2007 бев в Бостон. Немав шанса да настапам во најдобрите клубови таму, бидејќи не те сваке сериозно, дори не замениш во Нью-Йорк. Кога замина во Нью-Йорк, настапи во Иридиум, во Blue Note, B.B. King, каде што настапувал Принц, дори беше жив. Значи, тоа се клубови кај шо, или музички сцени, како да ги опишам, така, таму свират, ден-денес сега во Blue Note свири Чик Кореа и Пат Метени. Значи, тоа ми даде шанса да бидам заприметен. Окей. Okay. Ај се малце да застанеме, пак ќе продолжиме од тука за твојата кариера. Ај малку за твојата музика. Бидејќи ја не сум голем познавач на джез музиката, за да ги знам сите сегменти и да го познавам добро јазикот. Ја сум претежно, иако сум музички новинар, но претежно заради мојот ангажман се обидувам така, по-плитко да го следам. Но следам музика, има одредени автори од джез музиката кои ми задале правци. Знаеш, во джез музиката, овој стил кој ти го негуваш, како новинарите, професионалните, го карактеризираат? Каков е овој джез кој ти го свириш? Ја го викам мелодиски некој джез, онака, има убав флоу и така натаму, и така натаму, со убави импровизации, долги, кои се интересни за слушање, не застаруваат, не иде со премногу некоја, знаат, воно експериментален джез, во фри джез и така натаму, кој не е баш за секого. Твојот е многу широк. Како се како го нарекуваат, како те го карактеризираат? Постои ли некоја филка за тебе? Да, има цел еден историски джезот како форма е 100 и нешто години стара. Така е. Има многу широки токму тоа што кажа правци и тешко да се некој правец прецизно одреди. Mm-hmm. А ова е дериват на джез сол музиката која почна во 50-тите години со Джими Смит, орган трио, кај што многу често почна во джез музиката да се надофрлат елементи на госпел, на R&B, потоа тоа зеде замав дериват на джез сол, джез фанк, Crusaders, ако се слушнал стрит. Како не, Crusaders ми беа омилени. Но браво. Она што ја го препознавам како тебе, а не сакам да те навредам затоа што претпоставам си се утепал во оригиналност, но мислам дека овој пат кој го одиш во раните 80-ти, прв пат го сретнав со, нема да кажам Джордж Бенсон, тој беше малце
по-ориентиран, но пет метени. Пет метени со Voyage Home и со тие албуми која ќе почне оние... Оној ритм кој ќе го фати... И тука кој ќе се разлеат хармонии, тука гитарата која ќе почне. И сега ги слушам твоите албуми, пред да дојдеш. Пак се навратив на пет метени, те слушам тебе, гледам сега пет метени ми е штур спрема тебе. Пак се... Не. И те одду респект за пет метени. Мислам, човекот има 30 албума издадена. Тоа е колосална фигура. Тоа е, значи, не сакам да те лажно да те кревам и така натаму. Но мислам дека пет метени го постави овој пат за овој така наречен, не знам, дали неговиот е тој таков. Многу убаво кажа, и не само пет метени, Джордж Бенсон, прекрасна споредба ти беше. 20-та ти е, Джордж Бенсон доаѓа од линија на гитаристите Чарли Кристијан на времето Вес Монгомери, додека пет метени доаѓа од Джим Хал, другата таа по модерен концепт на джез. И двајцата, и пет метени Джордж Бенсон направија невероватна комерцијална кариера. Од аспект на джез концерти, кај што може да видиш со десеттици илјади гости, кај што уживаат во музиката како да свират Rolling Stones. Извини, значи, тоа што го гледав и слушав, ја само на пет метени го имам видено такво нешто. Не следам. Верувам дека оние што го следат джезот, коса им се крева од глава на глава од моите констатации, но навистина бев пријатно изненаден. Што значи, ова не е израз со кој ти си отишол во Азија и они појма немале, првпат сега слушаат нешто. Значи, доаѓаш со еден израз, но кажи ми, што е тајната? Што толку ги погоди да тебе те ставаат како главен на Райберот, на како носител, да те ставаат како стар, како главна, како носечки на нивниот концерт, бидејќи видов не е тоа шега концерт, овој джез фестивал, пардон. Токму така, баш како што правиа Фепрска Буме, некој од моите доли свира таму, како Стенли Кларк, конкретно таму што свиреше ова година. Стенли Кларк? Стенли Кларк свиреше истиот хостеса, ни беше како што пречека бендот мој, така го пречека и него. И толку ми спомна продукцијата на сцената која работеше звукот, осветлувањето, дека таква енергија и комуникација, и хемија од публика и бенд не доживеале во 13 години од постојањето на фестивалот. Што е работал? Тоа беше многу интересанто. Јас размислував, Јанко, шанса да му се дај некому е. Вистинска шанса, ако му дадеш на човек, без дискриминација, без дали бендот било од Франција, од Англија, од Израел, од Америка, од Италија, било каде, сите беа од таму дојдени, токму ние, бендот кој свиреше за Македонија, представуваше Македонија, го направи најголемиот хаос, позитивен и хемија со публиката. Око ниф не им трепнуе за Македонија. Ти ги погоди нешто. Што е? Не, поентата е тоа. Поентата е што немаше тука најава кој од каде доаѓа, него тука имаш 5 минути излегуваш на сцена, 12.000 луѓе. Дали претходно те знае они таму? Јас само еден месец претходно го имав издаден албум во Јапонија. Овој. Да, и претпоставувам дека само околу 200-300 луѓе во таа публика мене ме знае. Има ја купен албум. По проценките кои што ми го кажа CNL музичката куќа и Wonder Music кој го испечати и промовира албумот таму. Ја кога ја пуштав снимката, викам, сега на оваа публика вака уште да засвириш Smoke on the Water и да ги утепаш таму, да се мислам, многу ме чепна твојата реакција, искрено ќе ти кажам, не мене и на татко ми, мајка ми, татко ми го снимаше, тоа гледа ватко, вика, и многу кеф ми беше, кај што гледам, тој исто за мене искрено мотивирачки, да се радуваме заеднички на нешто вака убава. Како да не се радувам, па да ја би бил перверзен да не се радувам на вакво нешто. Јас се стопив, јас сега да можам некој чартер лет да отидам у Јужна Кореја и да идам таму да се сликам покрај ова, како што има еден куп фотографи. Четкар, сега едно селфи со тебе и таму да отидам и бидејќи очигледно ти малце повеќе си им оставил впечаток од она само како джез музичар. Слушай, има нешто, значи и во твојот физикус. Ти си убав момак, представителен, девојките сакаат, те обожаваат и тука. Можам да замислам како им делуваш таму по фотографиите. Не, ова не е сега ја приказни некој. Еве да видиме неколку фотографии. Ова е во Кина. Ова е во Кина. Добро. Да. На Беша джез фестивал Јужна Кина.
Жухај, имав на вистина, ова е во Токио, во центар на Токио, Шибија, кај што во Тауер Рекордс ми ја промовираа музиката. И тука Четкар, исто... збори си. Во Южна... Сврти се накај мене. И? И во Јужна Кина, тој е близо до Хонконг, Жухај, град кај што... убава клима, полутропска клима. И луѓето се навистина жедни за вакви евенти, бидејќи во Кина доскоро беше ова странно. Ова е во Јужна Кореја, гледај, ти си као Майкл Джексон те најавува. Да, во автопат имаш и таму билборди, меѓутоа ова беше конкретно во, на автопатот од Пекинг до Баодинг. Имаше огромни билборди, 15 метарски. Зошто? Зошто организаторот тебе те одбра? Тоа е таа хемија, Јанко, кој ќе добиеш момент... Искрен... Ама чекай, ти веќе немаше настап, он не може да... Што е тоа? Сима веќе од дистрибуција во Источна Азија, конкретно Индонезија, Малезија, Тајланд. Добро, поминуваше ова? То Хонконг исто, а, то, да, тоа се продава сите таму. Во Кина не, се уште. Ама истиот организатор бити Хонконг е на некој начин Кина. И истот организатор од Хонконг ги организираше концерти во Кина, веруваше дека јас ќе направам таму феноменален амбиент. Ова потпишуваш албуми и даваш аутограми претпоставувам. И последни кога што гледаш, навистина верувај, јас бев изненаден. Верувај, јас бев најизненаден на сите, бидејќи не очекував дека толку добро ќе ме прифатат. Ти верувам затоа што толку е забележливо, не знаевте што да направите. Ја викам, ја не знам у тој момент што му... Ја мислев ќе почнеш рифови да свиреш тука нешто. А све оригинална музика, пази. Све оригинална, пази, да. Музика која не е некој хит кој се врти или така натаму, така натаму. Не знам... Кејф голем. Мислев ќе почнеш мунвок да им одиш. Стварно, која 10.000 луѓе онака. Колку имаше? Имаше 10.000? 12.000 луѓе, ми кажа точно фестивалот. Вкупно 17 стежови се. На неколку острови, ова е најголемиот стејдж, заедно со другиот стејдж, двата на главното острово. И пази сега како интелигентно реагира на музиката и човекот со светлување, однав ја осеќа ништо договорено, нас, све е ова. Се спонтано. Спеснав се, све. Ама со љубов помо. Еднушка и го скандира името, еднушка вика Play More. А, Play More. Меша ја повеќе работи, бидејќи ти ги чите и името и се, си се збудали. Како го си? Владимир го чите? Владимир. Четкар, да. Чет, добро. И Play More. Play More. Да.
Знаеш како, не, да се стопи човек. Посебно, имаш ли представа колко е ова тиражот, колко е отидено таму? Во, фали се, молим те. Јас кажам искрено, значи, бројки, сега се сафркава постојано и кажат колко дик може 12, каже 36.000. Не можеме да кажам три пати појке, два пати многу повеќе ово од 12.000. 12.000 сигурно, добро. Минимум. А целиот фестивал древно има на 75.000 посетители, ама има 16 сцени. Ове се најголемите две, кај што и единствените сцени кај што се плаќаат. Добро. Колку? Тиражот. Од тиражот во Кореја 4.000 моментално копии се спринтани. 4.000. Тоа е скромно и многу доволно за жваков жанр. Да, ама има и даунлоуд, предпоставувам дека и даунлоудираат. Меѓутоа, тоа што вкупно во Азија, Југоисточна Азија, Тајланд, како што спомнав, Индонезија, Малезија, Токио, Јапонија и Кореја над 25.000 моментално копии во продажба. Луѓе мои, да ви кажам, ова е мртов технолошки продукт. Кој е нормален у Азија, па поготово, кој е они на, не на мобилен, на саати веќе MP3-ките ги земат, да продадеш ти хард копи е страшна работа. За даунлоудот, предпоставувам тоа за нова година, кој ќе ти стигнат од светските тие правата за емитување, кои предпоставувам Warner ти ги има заштитено. Ова е под Warner, ако не се лажам. Да, во Кореја е под Warner Music. Под Warner Music, кој ќе ти стигнат антиемите, ќе знаеш и колку даунлоудс имал и све тоа. Они многу се прецизни во цела ова приказна. Фасцинантно, Четкар, морам да признам. Мојме да научиме не само Европа и Македонија, Европа и Америка и Англија, заедно од земји како што се Кореја и Јапонија, од аспект дека тие се технолошки понапред од сите, најдобар интернет, најдобар технологија, ама од ова не се откажуваат. Не се откажуваат. Од сите. Браво. Ке идеш ли до година пак во Јужна Кореја? Ќе одам сигурно во февруари, повторно, ама пред тоа одам во Малезија, Индија, джез фестивал во Мумбај и во Камбоџа ќе свирам пред кралската фамилија во Фон Фе на 12 декември. Во декември имам добра турнеја. Ке ги научиш ова и да вика Македонија. Нешто само да не значи тоа навреда некоја занеди. Јас не знам, ќе прашам првин таму. Да. Знаеш. Еј, така беше, нели? Одма прашувам што е навредливо, што не е, да не сгрешам нешто. Да, има интересна работа. На пример, кога се лутат азијатите, они не замижуваат вака. Кога се лутон ги ококорува очите. Ова е кај нив лутина. Тоа е многу интересно. Да. Или ако му понудиш млечен производ, тоа е за нив. Они не јадат, не конзумираат бидејќи лично. Или, например, кај англичаните, нели, ова е победа, ама ова е fuck you. Озбилно, до толку е. Мора да се пази на тие работи. Да, мора се пази. Ке го проверим. се шего. Ако не го напуниш Охрид сега со јужнокорејци, никој... Имаше, замисли, една од јужнокорејанка што дојде кога ги подпишува на албумите со бендот. Добре. И ми каже, јас бев, викат, во Македонија. Летово. Вистина, викат, имам другарка од Скопје и се јави по телефон. Викат пред мене. И тоа викат, ево од Македонија бенд овдека. Тоа сварно беше интересантно, бидејќи тоа се толку ретки моменти и посети се толку битни, драгоцени. Неверојатно ми. Добро, имаше ли настапи по телевизиите, тегнеа ли интервјуа? Имаше пренос на неколку од моите настапи во Кина, имаше пренос во тој балодин што го виде биг големиот билборд на националната телевизија. Имаше интервјуа. Добро. Да, така да имаше многу медиумска промоција. По сите нишани беше направено, сакам да кажам, ништо не беше случајно. Со многу работа сум го направил ова, значи со многу долг процес, кој почнав пред неколку години да ја издавам музиката во Азија и ова е веќе круна на целата таа работа. Ама ти не се бил да само со гитара, ти буквално физички добро се подготвуваш. Очигледно дека си набил. Сега не сум во форма, ја појанко порано вежбав гимнастика, вратило малце немам време со ама исто вежбање со гитарава е напорно многу. Ти помага. Чекај, користиш ти Гибсон, мислам дека ова е истиот Гибсон. А е Ибанес? Ибанес, Джордж Бенсон 10-ка. Джордж Бенсон, да, затоа ми личи. Толку го спомна, да. Бидејќи е малечка, а е джез гитара, не е како овие големи VL5 вака да морам да седам да свирам. Добро. Него малечка и можам да станам, да играм малце. А потребна ти е полуакустична гитара, дефинитивно? Па ова е джез гитара и различна е, да, е полуакустична, семиакустик, не е акустична, не е солид рок гитар, како оние што ги знаеме конкретно во рок музиката што најпред ги користат. И е перфектна за овај стил. И ево тука listening stations во Токио може да си го мојот албум слуша, да одбере дали е добро.
Исто така многу ми помогна, морам да кажам, ремиксот на еден од најпознатите светски диджеи Димитри From Paris, кој направи ремикс на носечката тема, тоа е во Бангкок, се продава исто таму. Чекај, чекај, Димитри From Paris, познатиот диджокей, ти направи тоа е Heavenly. Тоа е темата која, за жал, не смеам да ти ја пуштам. За жал, меѓутоа се надевам дека набрзо на полува ќе да работи, веќе можеме да. Значи, ова е, живееме во една таква перверзија на цензура, од многу видови, изгора на ова ни требаше дури ни Тоше Проевски, не можевме, моравме да му пуштаме хрватски песни за да можеме да го одбележиме. Грозно, гнасно, одвратно ми се превртува утробата, извини, ова е мое, за препозитивно. Heavenly, но, ги проучив законите. Иако постои забрана, смеам да пуштам фрагмент. Да. Фрагмент. А фрагментот од Heavenly со Димитри From Paris изгледа вака. И твоето омилено хоби, да возиш велосипед, да, колега. Да не се чепкам со дјаволот, бидејќи стварно, демонологија е ова. Прекрасно, убаво. Дури на моменти, не сакам пак ти видам, знам колку кога човек како тебе толку се труди и се внел во тоа, па, нели, новинарчиња како мене нешто ќе најдат. Ама морам да спомнам уште една убава асоциација твојата музика ми прави. Значи, покри Пет Метени, покри Джордж Бенсон, Джамирикваи. Така е. Ја ги, мислам, луѓе не ги капират. Джамирикваи е таков джез, добар джез бенд, такви свирачи се ги... Тоа е фантастична работа и мислам дека они успеа нешто да направат поп музика и джез да ги спојат во неверојатна комбинација. Брилијантно. И јас и морам ти кажам дека јас сум пријател со Симон Хал. Симон Хал е аранжерот кој ги направи сите аранжмања за сите бенд на Джамирикваи. Тој е како дел од бендот, меѓутоа стално во студио, бидејќи сите оркестрации кои тој ги работи со студиски оркестар или гудачки секции се е токму во студио и ретко кога има таква скапа продукција да е тој со оркестар Джамирикваи да настапува. И Симон Хал е токму една од моите главни инспирации, бидејќи Јанко, јас не сум само гитарист, него сум и оркестратор во оваа приказка. Твои се аранжманите што ги слушаме оркестрациите? Сите аранжмани што ги слушаме со албумот се мои, и како за гудачките, дувачките секции, ритам секцијата, пратечките вокали се мои, целата позадина што е, текстовите, гитарата нормално, гитарските делници, така да се чувствувам како уште малку бев, не сакав да некој друг ми аранжира песмата, се чувствував како дека тој е мое бебе и сакам да го направам сите детали како порано што слушавме уметници, дали биле Дејвид Боуи, дали биле Принц, дали бил Джамирикваи бендот конкретно, тоа е поинаков пример веќе, меѓутоа сакав самиот да ги правам сите сегменти на музиката и токму затоа ми одзема многу повеќе време да направам албум неголи некој кој што ќе викнеш да правиме ти кореографија, направиме ти аранжман, ти песната, ти текстот, ви ова, малце Франкенштајн продукција, ова е веќе еден уметник со сите идеи. Ама имаш визијата, имаш јасна визија што сакаш, како да звучи, така? Кога си возам тоа, кога што спомна, многу пати шибам брзо и гледам само дрва, камења, езеро, планини и си затворам во себе и многу пати размислувам само какви виолини сакам во новата песма. После каков бас сакам во новата песма и тоа е нешто што сакам да уживам во процесот на создавање. Бидејќи не смееме авторскава музика да ја емитуваме заради ЗАМП, кој не ни дозволува тоа, може ли да пуштиме уште нешто од твоите концертни настапи кои се импровизации и кои да не подлежат на ова? Сега кај Пейшан можеме да го пуштиме, тоа е од најдесното, да. Ова. Да, тоа е во Кина во Зухај со трио.
ти е Косолокиов басиста. Маркус Ко од оригинално од Хонконг, кој студираше во Сидни. И тоа беше интересантен момент бидејќи овде како трио настапуваш. Како трио е многу потешко бидејќи е помалку. Бара поголем ангажман од мене. Ми кажа Зизи Топ. Да, вака може да се отпуштиш, баш импровизатори прекрасни, меѓутоа вака мора цело време се фокусираш. Можеш и таа виртуозност, едноставно само функција музиката ти. Да, сега се гледам веќе повеќе како како комплетен канвас, кој гледам музиката која сликам, некогаш сакам само да слушам тоа што го аранжирал, да се одржам ритм, некој пат да свирам со лажи, да дам повеќе газ. Така да. Значи се повеќе го напушташ егото и сакаш една поширока, поголема слика да создадеш. Знаеш како? Не е тоа его само. Колку си способен е тоа? Дали може да рабреш аранжмата? Така е, така е. Лесно е само гитара да свириш. Добро, како... Еве, во Јужна Кореја, кој беа пратечкиот состав? Наши луѓе или... Имав еден прекрасен микс, тоа ми е посебен подрактој настав. Добро. Имав на бас гитара е Ѓоле Максимовски, прекрасен ветеран басист на нашата сцена, со него најдолго ги соработувам. Виктор Филиповски на тапани, дето Скопје прекрасен, нова генерација, да кажам, помлад, мислам, од мене далеку. Филип Стефановски на тромбон од Куманово, прекрасен тромбонист, тоа се наши, македонци. Додека клавиатуристот е Лукас Холмс од Колумбас, Охајо, Арон Хендик на саксофон од Нью Йорк и Коди Роланс од Феникс, Аризона. Кога се собравме сите заедно, јас со сите сум работал долго време. Кеф ми беше... Кажи. Кеф ми беше да ги видам заедно како ќе се склопиме, кога се нашите дете Македонија, американци од Америка во Кореја. Добро, врвни професионалци како вас, колку време ви треба за да ги укапират? Им даваш партитури, како да, ги со партитури работат? Убаво прашање и тоа е еден работник кој мене најпаќе ми помогна да одам напред во кариерата. Добро. Не се ограничив со ниту една постава, бидејќи многу тешко и скапо и неизводливо да ти носиш септет секаде исти или било каде ка патуваш. Меѓутоа, во мојот случај, имам неколку постави, едната е во неколку во Америка, само во Мидвест, во Чикаго, во Коламбас, во Нью Йорк, во Лос Анджелес, Лондон. Зависи каде свирам, имам екипа и ако некогаш сакам да додавам дувачи, само ми ги пуштам партитурите по имејл, му ги пуштам снимките, аудио, сите забелешки кои се работат со сериозни музичари, зрели музичари, ентузијасти, убави луѓе. Се верувај, вака се најдеме кој со тебе, кога се знаеме цел живот, така со некој кога сме свирале цел живот. Како успеа да ја создадеш таа екипа? Како успеа тој да ја сознае твојата музика? Нетворк? Тоа е една од најголемите богатства што можеме денес да ги приуштиме, бидејќи јас кога студирав во Беркли, се запознав буквално со музичари од цел свет. Меѓутоа денеска и може да ги најдеш препорака на самите други музичари кои ги знаеш. Ова не го капирам. Како например, колку ви требаше еве да се усогласите со овие музичари овдека? Ајде, претпоставувам овие од Македонија имавте овдека некоја вежба, проби, неколку да, и така натаму. Да. Не ви треба премногу, ама сепак треба да се знаат основи. Како еве на пример со овие? Колку време имаш ти да се со германецов конкретно Бено Садлер свирам цел живот. Уште 2003 година сум го донесов на Охридско лето. Така. Со басистата Маркус само една проба во Хонг Конг. Во Хонг Конг свиреме на джез фестивалот, потоа летавме за Баудинг и после ова веќе третиот настап како да сме свирели цел живот. И сега повторно ќе свирам со него во Фонфен, во Малезија, Индија, така да кога музичарот е профи, кога сериозно се сати работата и добива материјалите, верувај многу малку треба, еден сат. Кажи ми,
Добро, имаш ли, еве, си свирал со многу твои идоли? Да. Предпоставувам, еве, госпомна и Стенли Кларк. Па на истата сцена не свирев конкретно со Стенли Кларк, меѓутоа сум свирел и сум соработувал со идоли, уште од како во студио сум бил со Gesto Funk, на времето тие си италијански бенд, кои сите дискотеки во 96-97 во Македонија ги слушавме нивните хитови. Say it again, all my loving babe, all my... Тоа е Gesto Funk, италијански acid jazz, кој го слушав пораста со него, играв по дискотеки. 2007 година ојдов во Фуиренца, поривна покана да ги снимам албумите. Со Масио Паркер во Будимпешта, со Боб Ести, Дисилару, тоа се диско икони од Казабланка Рекордс, сум свирал во Лос Анджелес, Боб Синклар, едно од најголемите диджејски и продуцентски имиња во светот. Само што издадовме албум, каде што јас бев оркестратор, така да тоа се убави работи кои сега ги сваќам како работа. И посебно драго е Драган, ој, извинувам, драга ми е, драга пријател, што ме донесе, што стално се работиме, зборуваме за музика, стално Арно, ми е... Арно, не ме рече Жанко. И него, кога видов Јанко, го реков. Ама генерално, сега, посебен кеф е, замисли, Боб Синклар е светско име. Како не? Мултимилионски синглови продал и без разлика дали некој го сакат поѓе комерцијалниот период или стариот диско хаус. Јас сега доживеав да работам и тој мене да ме плаќа. Тоа е кејфот и некој од твоите видеанија да те покана, да те растапат и да те платат, тоа е нешто најсладко што може да го доживиш, барем за мене. Дали сега веќе може да се каже после се она што си вложил, предпоставувам, не само сам, и твоите ти помагале тука за сето ова, бидејќи стварно ова финансиски е огромен товар, предпоставувам дека таму веќе и на некој сешен може би да си заработил за време на студирањето и така натаму, но дали еве веќе чувствуваш дека почнува да ти се исплатува она што се го вложи за себе во животот? Фала му на Господ, Јанко, поубав период дојде, бидејќи јас пливав и пливам со ајкули. Значи, кога свириш джес во Нью Йорк и Лондон, било како ти не си, немаш никаква протекција, никакво лоби. Ние сме мала држава, мал народ. Немаме ние лоби кој евреиве или кој италијаниве или било кој ирциве во Америка. Беше многу тешко. Толку бе фокусиран на тоа што го работам, иако ова музика не добиваше доволно поддршка од нашата лоби, таму бидејќи не е народна музика, нема фолклорни елементи. Па и не се капира, джес е, тешко се разбира, тоа не треба ни да ги осудува. Не, апсолутно. Ни фолклорот не го разбираат кој што треба, а камо ли джезот? Убаво кажа, ни фолклорот кој што треба не се промовират, меѓутоа сега дојде едно време кај што некои плодови берам конечно со продажбата на албумот, со OCD, со тоа што ме пуштат во радија, национални радија. Значи, убаво праша за конкретна ситуацијата. Мене ме пуштат национални радија во Мађарска, пример, како Петофи, Клас FM, исто како Кајнашо се Антена, Канал 77, Македонско радио, било кој е наше радија, национални. Преку 1000 пати Хевенли ја пуштија во последните две години. Хевенли сам. И тоа е јавна информација, тоа е на Мозол, имате информација Хунгари, Мозол, кај што има тракинг за кој песник кога се пустиле, во колку сата, на кој радија. Исто така во Португалија и Бразил, на Радио Комерцијал, најголемото радио, најслушаното радио со преку 2 милиони фанови само на страната. Ама не збориме едно што пуштиле туку редовно вратење. Редовно, на ротейшн. На ротейшн. На ротейшн. Така, така. И тоа е... Да, кој ќе ми кажат, нели, македонски, еј, ме пуштија на тоа радио, супер. Ама толку едно пуштање, фала и пријатно. Ова е друго е кога се врти, кога го сметаат за... Кога, она, така. Public demand, знаеш? Има рецензии, значи си има промоција. Си работам на долги стази. Не работав ништо моментално, не боркав тренд. Си работав на мојот стил. Сакам да ми трае тоа вечно. Не сакам нешто моментално да направам. Така да сега, фала Богу, све појке и појке, си имаме една мала армија на фанови ни светов. Како во Кореја. Шо пиши тоа? Нешто новорицки, не можам да го... Па Бога ми, не гледам ни едно тоа века. Само... Немет, имет снемано. Jazz and soul vocal, само тоа го разбирам. Другото е на корејски. Дали има ова издание на овој твој албум, Heavenly, дали е издаден во Европа? Издаден е во Европа, во Англија, преку Soul Brother Records, најдобрата проданица за соло и джаз музика. Таа го прогласи албумот како еден од најдобрите джаз соло албуми во 2015-та. Дали го има во Македонија за продажба? Па, го имаше до скоро во Скопје, конкретно во
Југотон, таа половина што пише како не знам како се трговски центар, не знам се уште дали е и дали треба да се донесе нова тура на CD-то, меѓутоа јас дигитално нормално сега дека е на продажба, ме зборуваме за физичка дистрибуција сега. Предпоставувам и во Соединетите држави, да, исто така. Да, во Соединетите американски држави, во Германија, во Австрија преку Newtown Records и конкретно се фокусирам на територии кај што ќе добијам добар лейбл и добра промоција. Да видиме, значи за 11 фунти оригиналното твое CD може да се купи и добие најновото од Amazon. Ова е Amazon United States, ова е 11 долари, што е навистина нели прилично добро. Да, да. Така малце поинаку се разликува. Да. А го има и твојот прв албум. Прв албум We Will Never End. Да. Така што тука си. А секако да. Може и како MP3-ка оригинал да се да. Симне. Добро, да. Добро. Секако, драги мои, да знаете дека постои Amazon UK, постои значи англиското, постои Amazon D, Deutschland, еве ги исто твоите албуми. Ево Korea Edition, ова ти што го имаш сега. Еве го, Korea Edition. 22 фунти. 22 фунти, затоа што е по collectible. По колектив. Колектор сајтен. И тука пише, еј, ова не ми се свиѓа. Not for sale. Сакав да платам. Не, ова е okay. Лимитиран само за поклони. Океј, okay. ке си нарачам еден. Сакам бидејќи те респектирам и едно учам. Ги учам и луѓето. Не чекајте гратиси, не чекајте подароци. Ако го почитуваш, а се сеќавам тоше колку го пиратизира, а ваму фанови му изиграва. Не, ако го сакаш и почитуваш некој, купи го оригинално. Ќе купам, ќе си нарачам, или од Југотон, или од тука, и тој ќе ми го подпишеш. Ти благодарам. Благодарам. Значи, ако нешто, а бидејќи ова е стварно CD, музика која нема рок на трајање. Ова е стварно музика која исто ќе звучи свежа и после 10, 20, 30, 50 години. Си успел да најдеш израз која е, навистина, онака, evergreen е, дефинитивно. Добро, те гледам пун си со енергија. Те дојми. Не може овој успех да те расипе. Тоа е повеќе од јасно затоа што те знаеме што човек си. Ни жени не те расипа, а камо ли пари. Знаеме колку си популарен. Тоа е во ред. Туку, кај ти гледа окцето? Ти ова си го завршил 2014. Сега го промовираш горе и така натаму. Да. Нема да бидеш Курт Кобейн да му досади една песна да си пукаш уста. Значи, ти у глава веќе имаш да. нови материјали. Да. Каде? Сега со тоа се борам, борба водам Јанко да успеам да го издадам албумот до март април 2017. Новиот албум. Вау. Малку е напорно, како што спомнав, се работам сам. Сега кај снимаш? Све го снимам моментално во Dubway Studios во Нью Йорк, тоа е студио кај што го сработав Heavenly. И прекрасно студио се наоѓа во Wall Street, единствено музичко студио во Wall Street, бидејќи тоа не е познато за музика, тој дел од Манхетен, ама јас го обожавам бидејќи е на 24-ти спрат горе, кога се качиш горе ниту коли слушаш, има прекрасна изолација, поглед еден инспиративен ко Супермен да го гледаш да лета низ градите ко старите филмови што ги гледавме. Не новите, старите, мене ме останаја во сеќавање. Не би се многу радувал ја у Њујорк да сум на високо. Се радува и тие на кулите, сигурно има. Не, Боже, страја да е. Не, да. Шега на страна. Дали ќе биде комплетно твој проект или вака ќе имаш колаборација, бидејќи ова со Димитри From Paris е фантастично. Бидејќи Димитри From Paris навистина издаде еден албум многу джезерски пред околу 10-15 години, да. Кој дефинитивно го редефинира диджокејството. Да. Најце да Playboy Mansion во токму тој проект ми кажуваше за него. И Малко Мекларин, Парис исто албумот. Да. И многу джези беше. Многу джез семплови елементи користи. Mm-hmm. Меѓутоа, тој е интересантен што преферира живи музичари. Не мора тоа да го прави. А мене стално ме изнајмува како оркестратор на еден проект со Defected, т.е. два проекти со Defected. Тоа е куќа за баш онай квалитетен, софистициран хаус, фанк, мюзик. И исто така тој ме запознај со Боб Синклар,
Значи, ти може да чепнеш у некој голем мега хит, онака некој си дај Боже Гангам стајл да влезеш. Знаеш како Јанко порано курсетес го направи. Како тоа сега е апсолутен андерграунд за нови генерации, а заборава дека тоа беше мејнстрим хит на времето. Сите ја пеевме Крусейд. Замисли таа убајна, таква е на софистицирана песма со може таква размани. Може со таа да завршиме, пошто не можам конкретно ништо. О, и, може ли со Крусейдер? Може и Стрит Лейф. Тета што најзеда в сликата пред да почине Джо Семпл и Вилтон Фелдер, би беа на концерт во Blue Note. Тие свиреа во Blue Note. И Ренди Крафорд ја пееше Street Life во мала издание, акустично една постава, и после останаја на концертот Джо Семпл, Вилтон Фелдер, господа. А Вилтон Фелдер, саксофонистот, кој го почнува солото во Street Life, луѓе во не знае дека свири бас на ABC, на Майкл Джексон, на Джексон 5, некои најголемите хитови, гениален. 20-та почираја, и ама ги немам тие некои фотографии, ето, али во друга прилика ќе ги пуштим. Се занимаваш со велосипедизм? Да. Може ли да те замолам една работа? Бидејќи скоро секој гостин, јас го тролам за една работа, дека овдека, на нашите градски власти, политичари, се што е у живото, да им укажеме дека велосипедизмот е начин на живот и да престанат да не сметаат за рекреативци, туку сериозно да се гради инфраструктура за велосипедизат. Ја те молам да ме поддржиш во ова. Максимална поддршка. Имам еден предлог до тебе. Ке се гради пат од Охрид до Свети Наум, до Пештани или до каде и така натаму ке се прошири. Те молам, јас ке го правам како новинер, а ти како значајно културно-уметнички музичар, работник, влијателна личност кој ке има се повод, кој ке се сретнеш утре со министерката за култура или со некој политичар или со градоначалникот. Боцкај ги, те молам за ова. Замисли велосипедско-пешачка патека покрај патот, да има една велосипедска-пешачка патека до Свети Наум. Да доаѓам со велосипед. Велосипедски туризам. Замисли го како би изгледало прекрасно, наместо со коли да се гужваме, да можеме со велосипед. Малку одвоено, 2 метра треба покрај патот и завршена работа. Јанко, нема ти се допаѓа ли идејава? Не е ни моја оригинална. Не, јас ти честитам, дете што јас... На Пандов е идејава. Пандов ми ја кажа. Пандов ми ја кажа, ама ја е, еве, ја туркам затоа што мислам дека е фантастична работа и Охрид може да биде... Околу цело езеро треба ти се обања да се работиме, да се направи такова патека. Цело езеро, јас го вртам езеро и други пред мене многу поискусни велосипедисти од Охрид што ми кажуваат, Жанко пример е, и многу други што стварно се фанатици, ама опасно е, бидејќи налето многу коли, тесно патче, ево мене 2-3 пати кола ќе ме удреш, еднушка и ме удри пример. Опасно е да се вози во вакви мали патчиња. А колку битно за туризмов, ке е то, дури не можеме да се свестиме самите. Значи, ние да го туркаме, а они нека дадат идеја како тоа технички. Ние имаме идејата. Са они ќе стегаат приказни, затоа што ќе треба некој денар повеќе да дадат, ама кој ги врти? Нека дадат, бидејќи добра идеја. Вреди за тоа. Вреди секако за тоа, нели? Извини, излеговме потполно од ова, ама велосипедизмот, па јас знам бе, возиш, писателот пишуе текст, музичарот му идат нови мелодии, многу е креативно човече да. Кога возиш велосипед. Епте ми, лесно е и си трошиш калори, си дишиш чист воздух, срце во работа, крвотоков работа, многу во работа. Ти благодарам многу. Ти посакувам многу успех и се надевам дека, еве, кога ќе го издадеш новиот албум, едва и чекам повторно да ми бидеш гостин во студио. Уживам со тебе. И промоцијата на тој албум ќе ми бидеш исто гостин, ќе ми е навистина на чест и кејф. И те канам на 12 ноември во Охрид, ќе направиме концерт. А ти джес. После емисијава сега да идеш кај Томи у 43-ка. Обовезно сакам да ме и да договориме едно, да договориш една свирка таму, да дојдеме во тој клуб и да те слушаме во живо. Секој е добро. Благодарам. И на крај со